Pa pridonesut na Borko, pa svi to je delo na Borko, jedino glasoviti sa naši, inako to se je njegovo. Borko, ne jas, nego siti členovi od Jana, koji da zaprašate, Borko nije kako svoj čovjek. Borko nas ne deleše, Borko ne imaše kako sestri, kako svoji deca, tije pomladite. Во нашата група членува и жена му, никој пат жена му не е била нешто по-повластена од нас. Секој пат они, кај да патувахме, кај да идем, прво сите други ке се сместе, а они на крајот. Секој пат е да ни помогне негде, ако заглавиме, оти разработена музика тука, ние работевме. Многу се работуваше, чекај, ке биде, не се секира и така. Богатиот музички живот и дејност на Борко Данилов, работата со пионерските хорови и мандолинските оркестри има посебно место. Ова дотолку повеќе што Данилов не ја штеди својата љубов, енергија и знаење да ја пренесе на бројните генерации ученици во Виничките 8-годишни училишта. Како
педагог по музичко воспитание, потоа работам со секциите хорот и мандолинскиот оркестар. Таму работев околу 10 години и таму имам оставено многу добри спомени во тоа училиште, бидејќи се работи за старо училиште во кое јас сум бил ученик таму и со волја се работи. А условите за работа се малку понезгодни, бидејќи многу тесни просториите, а пак инструменти имаше. А директорот ни беше овој сега што е Тодор Димитров, и тој работеше таму, да со немаше проблеми за создавање на услови. Така што оркестарот уште од тоа време почна да има успешни настапи со тој оркестар од Славчо Семенски, имам добиено една втора награда на републичките смотри на мандолински оркестри во Прилеп. А предходно, нормално, треба да ги поминеме регионалните и општинските смотри. Во мојата музичка дејност имам направено, односно компонирано и една оперета. Детска оперета, во која учествува голем ансамбал, хорот, оркестарот мандолински, солисти и балетска група. Во 1990 година училиштето Славчо Семенски се поделува на две училишта. Основно училиште е Славчо Семенски, кој се останува на истото место, и новото основно училиште Гоце Делчев во новата населба, која се вика Пепелиште. И јас дојдам на работа во новото училиште, видејќи јас сум други колеги таму кои остануваат на работа во тоа училиште, и јас истата дејност која имав таму продолжувам со учениците во новото училиште. Во почетокот имаме малку проблем со ученици. Мали паралелци беа и немавме избор. Но потоа јас најдов лек за тоа, зима по две генерации, три генерации, кои имаше повеќе ученици до осмо одделение, тие се обучаа на овие истите инструменти. Видејќи ми лежеше на мене, и ми леже оркестарот малку повеќе од хорот, хорот го формираме ние. Јас го формирам хорот, исто така, работам со хорот и со оркестрот, тука во Гоце Делчев, од 5 до 8 деление. Најголем успех во Гоце Делчев имам постигнато со мандолинскиот оркестр. И тоа 10 години, едно по друго, мојот оркестр учествува на републичките смотри на мандолински оркестри во Прилеп. Од Борко Данилов може да се зборува многу, заради тоа што тој е еден од најпредните и најквалитетни наставници во училиштето, кој што има постигнато многу резултати, со кои што ние можеме да се пофалиме, а и да се гордееме.
Борко работниот век го помина во образувањето и за образувањето. Во основното училище Гоце Делчев работи од самиот почеток, односно од формирањето на училиштето па до денес. Како наставник за Борко, можеме да кажеме дека тој со својот афинитет, со своите квалитети, со својот талент кон музиката, која шоа пренаса кон младите генерации, важи се еден од меѓу најквалитетните наставници, не само во училиштето нашето, кој на поширок регион, па можда и во републиката. Во нашето училиште, благодарение на Борко, од самото формирање на училиштето па до сега се формирани голем хор, тоа е повеќе гласен хор, во кој што членуваат некаде над 80 ученика, и хор редовно секоја учебна година, на крајот на годината и на други манифестации настапува со своји програми. Покрај хорот имаме квалитетен мандолински оркестар, кој број некаде над 40 мандолини и други инструменти. Првата љубов кон музиката ми ја подари маестро Борис Данилов, и како прв наставник по музичко, тој е главен виновник за тоа што сум денес јас. Иако сум дипломиран музичар, теоретичар и педагог, секако радо ги примам неговите совети. Го носам во најдобри спомени, затоа што јас уште од основно училиште почнав да занимавам со музика, благодарение на неговата упорност не натера да се бавиме со музиката, која потоа ни овозможи на дел од нас и професионално да се занимаваме со неа. Понатаму продолжавме и во средно училиште да се занимаваме со музика, и така под негово раководство. Мене лично ме фасцинира неговата упорност да ја натера да ја сакаме музиката и да се справи со нас, затоа што оркестрот броеше некаде 30 и повеќе деца. И фасцинира секако неговата упорност да се справи со нас и да ја засакаме музиката. Сета почит кон него како музички педагог. Покрај тоа што љубовта кон музиката несебично ја вградува во животот на своите ученици, Борко Данилов не го крие задоволството за продолжување на музичката традиција и во неговото семејство. Таа негова традиција ја продолжува неговиот син Гоце. Љубовта кон музиката кај мене се роди како мал, кога почнав да свирам во мандолинскиот оркестар од второ одделение. Свирев долго време, некаде до втора година на факултет. Заврши средно музичко, подоцна факултет за музичка уметност. Денеска работам како професор, колега на татко ми. И така, ја наследи семејната традиција. Па се надам дека ќе продолжи таа традиција. Музиката која не познава граници останува и понатаму да биде дел од секојдневието на семејството Данилови од Виница. Борко ја продолжува својата мисија на успешен педагог, музичар, композитор и аранжер. Неговата сопруга Јагода продолжува да ја негува староградската народна песна, членувајќи во групата Јана. Синот Гоце чекори мошно успешно постапките на својот татко и веќе е познат како успешен диригент, но и композитор, додека останатиот член на семејството Владко, иако не е музички ангажиран, сепак не му преостанува ништо, туку да се восхитува на љубовта што ја исполнува неговото семејство низ музиката.